E, ova što me slušate sega, to je slobodan izrazovanje. Što mislite, da li ima slobodni medijum? Ima slobodni medijum, od site tri zemam vesnici. Nova Makedonija, Večer, Slobodan pečat. I gi slušam ovije sive što se kontaktni emisiji. Ja smetam dek ima slobodan izraz i deka треба појке да се вие новинарите сте во главно криви што не се информирате добро. Па во смисол не барат информација од сите релевантни фактори што се во републикава, во зем, во градот, во селата и така натака. Немам време, благодарам. Немам време. Не се разбирам. А што мислиш да си го кажеш? Па е слободен издржавен. Никој да не ти смета у това. Да не те цензурира. Има ли слободни медиуми во Македонија, што мислиш? Не. Зошто мислиш да е така? Сите се превразуваат каде што може да профитираат од власта. Това е. Па не може да не знам. Па мислам дека има и нема, се зависи од народот. За слободното изразување треба да се понаша како што треба, да се има почит кон зборовите што треба да се кажат, да се евентуално разбере на некој начин, некој тоа не го разбира и така да оде во погрешна насок. Па се зависи од кој агол се гледа слободното изразување. Јас го разбирам секојдневното живење, да може слободно да си кажеш што те тиште, кој правец се движеш, дали има некое подобрување и на некој начин за мене тоа е слободно. Има ли слободни медиуми во Македонија, што мислите? Па се некако како подстеги повеќе. Ова е на овај телевизија, на овај треба да се внимава што се зборува, кој се зборува, што значи дека не има слободно изразување. Слобода на изразување подразбира слобода во се. Значи, ако јас кажам што мислам, значи тоа е личноста моја докажана слобода. Значи, од никого не се плашам, можам се за себе да направам, можам се за другите да направам, нормално во границите на можностите. Меѓутоа, слободата е основата за секој човек, нека се ја спознае и само нека продолжи дека се ја живее. По мене мислам дека има. Има, доволно се трудат, имаме професионални новинари. Сепак, тоа е тоа. Некој мора и со нив да владе, па тука малку може би се кочат. Меѓутоа, во суштина имаме слобода во медиумите. Јас мислам, барем така. Ја не сум многу упатен у тоа и не знам. Ја луѓето ако сакат. Ја мислам дека има, а сега може да ја нема, али важно има. За мене, а за другите не знам.